svite, ja sam Filip i sve ovdje mi kažem što mislim za utakmicu protiv Mario. Ja mislim da je izgubam i igram je Bayern München protiv Paris Saint-Germain. Ja sam Bayern München, a to je Paris Saint-Germain. I to je to od moja izjava, se gledamo u utakmicu. Ćao. I čao na svite tjove, ja se jake bih kažem moja izjava što mislim ja s kojke pobjedi u utakmicu. Ovo je odi pred videoto i dvajcata nije snimav me različno, znači toj snima jedna, ja snimav druga. I ke vidi me kako napravio Filip, a Filip ke vidi kako je napravio Jas. Znači, da vi kažem, ja mislim da ga Jaske pobjeda, ama držite mi vije, držite mi ovo palčevi za da pobjedam Jas. Ama, gledajte ovako, ja mislim da ka, pošto nije pred da, ova da, pred da ja igrame ta utakmica što nije ja igrame, nije igrame pred toa dve utakmici. Prvo to je pobjedi 2-1, Jas. Rage, iskršiv se što možem, frljiv joystick, iskršiv mouse, se, to me pobedi 2-1, vo prvota utakmica, vo vtorata jaz go pobedi 5-2 i sejake vidime koj ke pobedi vo utakmica. To беше to od mojata izjava. Ćao na site, ja sam Mario. I čao na site, utovri, ja sam Mario, denes kak snijame F14, kick-off. I denes kak su mene, Filip, da, i kak snimame, challenge. Kakov challenge? Kad snimam challenge, smijem da šutnem samo od 16 terac. Znači, treba da pominem, ako neko živi pod kamen i ne zna što je futbol ili 16 terac, svaki bi objasnio. Treba da dojete do ta kocka kada što je, što je golot i treba od neja da šutnete. Znači, ne smijete od podaleku. I imate pravo, koja imate slobodan udar, imate pravo da se šutnete vo golot, zato što to je slobodan udar, ne možem ja da... Ako sagate možete da dobacite, ako sagate možete da šutnete, zato što to je slobodan udar. I nije danas kak je snimame kick-off, to je kigram na joystick, na mjesti si tamo, skigram na mouse, zato što igrav me na... O, liskam na ličke, nije li? Da. Igrav me liskam na ličke i to je me pobedi. I igra, to je igra na... To je igra na... joystick, a ja si igram na mouse. E pa ajde da počneme. Odi na trojkata da izbereme timovi. Koji tim ke bideš? Bayern München. A ja s koji da bidam? Ja bidam ja s Paris Saint-Germain. Ako se prešujete zašto to je ne bara, to je ne bara zato što ne saka, eve počinje baraš. Kaj mene pa ne saka da odi. Eto, i zato treba to i da čeka. Ne odi be. Evo mi go preseže mene. Ou, svega be. Ko je to najem onaj? Evo, jaz go najem preseže, svega to i da ga najem Bayern München. Daj! Kje go najedam jaz po vrhu. Bayer, izbjeli se dresovi, ja sam ovdje bijel, izbjelam, ovdje trojka, ovdje play match, hejte, i ke počne me! Da, ke počne me, ako sakaš nešto da kažeš, dobriži se do mene. Ovdje, samo neka se pojavi ova za... Me je slušno li deka... Ako sakaš nešto da kažeš... Da. Treba se dobriži zato što mikrofon nije daleko. Ne, mikrofon otoku ova. Ajde, moja je topkata. Ja se izgubiv. Izgleda da imam poveće sreće s ovije bijeli dresovi. Prema ako ga pobedi Filip 5-2, to je prvo me pobedi mene 2-1, a ja s njegov posle 5-2 i ova je treta utakmica, vidi me koji je pobednik.
ovije timovi, Bayern München i PSG. Tako li je? Da. Ajme mi. Kaži mi kao nešto sad kaže kažeš. Lukas. Evo. Ovdje kojak je vlezeme, penal. Smije me da šutiram evo golo, zato što sam evo 16-erac. Ko ti go napravio ovaj penal? Boateng. Žolt karton za Jeremy Boateng. Mislim neka Jeremy beš o toj, tako li? Jerome. Ja pa Jeremy. Vam. Kako gol mu zadao? Jazgo pomeri fova, a mi... Ovo je normalen gol. Ej, gospode, možeš stativo i gol. Jade, 1-0 za Paris Saint-Germain vo 7. minuta. Kako možeš, kako gol ti zadao, lele? Inako će pravim i drug challenge vako vo FIFA, na primjer, ljucost challenge. Dam primjer. Može bi zato što Filip mrzi ljuto. Ja dam ljuto, ama ne toliko. Zato što mrzam i ja ljuto ponekad. Ponekog još. Abe. Begaj tamo za malku. Za malku gol. Za malku da vodeš me. Abe ovi od tvojeve sami kje stavati gol. Kako ste glupovi kada ti jasno? Ete tako, ja si odjemav. Pa trebaš ja šutne. Ne sakaš ja šutne. Pa, zašto izgledaš? Ja kliknu da šutne na tom kronjesu. A zašto ti tamo izvršila? Ne znam sam. Ali penal veše... Super. Ne, stvarno veše glup gol. Kako ne moješ je... Mene ne mi jasno kako Neuer ovo ne moješ je godin. Svite velat Neuer najdobar golman, Neuer najdobar golman. Ama ne. E pa jete ne je najdobar, vidite što ne može da odbrani. Ama Vo stvarno, futbol to je najdobar golman po mene. Pa, ja mislim da ka ne je baš dobar. Klik na ekranu. Teti. I da, i to se nekoga slučao. Deka kliknem ja da šutnam i ono... A što se sluča se ovdje? Out beše. Pa out beše, ma što napravio... Ovo je moj. Tvoji ti igrači. I ja. Me zafrkne ovdje. Znam gdje ovdje ostane crven karton. Ti ili? Da, za gola tenk. Zašto? Da ga butno se izražimo kad ćemo ne vidjeti. Pa imaš sreća sa to, pošto to ima već jedan žolt. Ako dobiju što jedan žolt. Crven. Na klupa, nema više igranja za njega. Nema klupa, nego nadal od tebe. Koliko je rezultat od? 1-0. 1-0 je rezultat od. Mene praša Filip koliko je rezultat od. I jaj! Zašto otidav na kaj nego, nije mi jasno. Trebaš da si odam pravo. I kje mu udadem gol. Ben mi vodi topka tam. Aj.
много лошо заробен, изведи си. Защо сте тук? Хайде, изведи си. Много беше лошо ова заробен, затоа што тоа е како пеперутка. А ова боа тенк. Лукас. И ми ја зема, ова джилет не е јак водујал. Сега нова работа знаеме, джилет не е јак во дуел. Јас сум преладен и пијам чај, затоа не можам да зборувам толку добро и затоа ни не снимавме ова повеќе време. Мислам, една недела беше паузата, ни Филип ни ја не снимавме. А потоа јас се разболев и примав инфузии 6 дена и затоа не можев да снимам. Значи, сега ќе има повеќе видеа. Од сега, пошто не сум преладен веќе. И да ви кажам уште една новост. Филип за 2 дена ќе оди на одмор и тој нема да е тука. Колку време кажете дека нема да е тука? 5-6 дена нема да е тука, како што го слушнам се дека кажа. И нема да има видеа 5-6 дена. Мислам, јас ќе снимам. Ама тој нема да снима со мене. А јас на 5-ти одам на одмор, па тој ќе снима, а јас нема да снимам. Таму ќе снимам влогови, мислам јас. А тоа... Може би јас ќе снимам. А инаку кажи каде ќе одиш. Јас ќе одам во Грци. А јас ќе одам во Дојер. Зошто јас не одам во некоја страна држава? Затоа што... Е, за ова година тоа е толку, затоа што јас... сакам повеќе да одам во овие наши во нашиве простори. Некако ком таму во страни држави е бев во она година во Србија кај моите јас сега сум Вујко пред ова пред една недела. Станав Вујко пред една недела. Навистина не се шалам. На моите роднини во Србија. И кога одидов кај нив, таму од деца никого не познавам и некој срам ме беше да се дружам со нив. И сега затоа јас не сакам да одам во страни држави на одмор. Сега и тоа го знаете. А овде некако во Охрид имам во Охрид на татко ми другар му е од војска му е таму. Кој ра имам роднини. Ова го промаши. Тавар има 14 чут. 10. Не помам. Јас мислам 2-0 ќе биде сега. Јас мислам. Па ти... Ама не беше така. Сеја ќе биде, ако не било преиска. Нема ни сеја. Може би. Ама овој мој глупав многу слабо добацува. Инако 1-0 е за мене. Полувреме. Крај на првото полувреме. Имаш ли нешто да кажеш, Филип, за тоа што губиш? Нешто. Па нема ништо, јас имам да кажам нешто. Има да го победам! Добро, се извинувам. Еве, овој ненормален гол. Ненормален гол. Гледайте јас колку сум подобар. Оу, еве, гледа ова. А гледа ова. Јас сум дупло по-добро од него. Не, јас имам повеќе посет. Добро, посетот не е битен. Битен, да. Твоја топката, изведи си.
Еки ви кажам сега една шала што видов на Facebook. Имаше нели она пиво фест во во Дојран ли? Каде беше пиво фест? Во Охрид, пиво фест ли? Не знам, мислам дека во Охрид беше. Имаше на Facebook објавено три шимпанзи и пишува нема пари за пиво фест, а тие јадат пица. Тоа беше многу интересно. Ништо од. Го одбрани Ноер. Тиаго Силва шута, тој има шут 10. И помогна. Ти очекуваш Тиаго Силва да даде гол. И кој ми е избито? Не. Па дознај. Погрешно дугме. А, бе, глупав. Ова ме највеќе нервира. Ја му викам... О, Филип, каква шанса пропушти, ја, сега не си нормален. Шутна. Не си нормален. Ја шутна сам. Го, срамо ти, Байер Мюнхен. Тој така да се нема појма. Па нема да ги повредиш. Нема да... Некои да ти дојдат таму да ти степа затоа што ги вредиш ако те сакаш. Тие ќе ме чуат. Одовде. Може би на YouTube ќе те ќе видат. Не верувам. Тие може да цел ќе ме разберат. Воопшто. А нема веза на кој јазик зборуваш. Мату иди. Ова е црвен, ова е... Болт! И црвен, ооо, јој, ботенг. Дај лек играш. Глупи играш. Ама зашто вклизат си овде? Значи, знаеш дека ова е пенал? Не е пенал. Каде е пенал? Лоша шутна. Ще ово пропаштив шанса, бе. Мацујди! Пенал! Не. Ама... Не, никол, леле! Леле, га, не, ни пенал, ни и лук... Не погоди ништо, ти во сега виш. Еле, не погоди. Не погоди ништо, ти во ме мајмуне, да? Гурај себе со него, Кавани. Така. Тој не е јак во дуел. Кој? Ма Кавани. Па Кавани, па не е ни слаб. Доволно има дуел. Бар е подобро од Меси. Нека влезе! Е, што направива сега, Филип? На тебе. Од мене! Не од мене. Не од мене. Од мене. Марш. Марш. Од тебе. Инако преска масата ја скршив која ме победи Филип 2-1. Вака. Така лупнав. Ако слушнавте сега добро. Филип се прави важен овде. Овој да... Кој ти е? Данте ли ти е она? Данте! Абе овој Данте секогаш ми ја зема топката. Преска 5 шанси имав, 5 шанси ми ги упропасти тој Данте. Кога јак во дуел. Понеш. Како баш на него? Така. Сега само да не ми ја земеш. Кој шутна ова? Кој?
Кабани бе бегай тамо бе глупав. Я го задржав најслабо што можам овој мал сон промаши. Абе, глупав. Абе, остави го бе Данте, овој каван нема поим да игра. И па на кавани му добиќе. Ако и ова го... Исти гол! Исти гол! Ова па ти исти гол! Во седната минута и во 77-ма. Е, па значи 77-77. Нов број за ова... Овие се... Овие... А, овие се... Овие работеа она премалку. Срам да ги е. 2-0 го водам, Филип, добро. Изгледа дека она Пари се Жермени Бар Мюнхен не прво оу пена. Како не? Чека застани. Милер не станова. Не Милер. Не стана, а не стана. Стана добро. Мисля дека не стана па да застанам да го замени. Да, повреден ти е Милер. И не можам да го замени. Да. Не! Марш! Па не ли повреден не? Повреден, а даде го. Ама па не смеј да игра кога е повреден, не е фер. Не е фер ово, не смеј да се бажи овој гол. Не е фер, кога е повреден не смеј да игра. Излезе премалку горе, повреден, дека е... Па како игра кога е повреден? Не е фер ово, не треба да се бажи голот. Ај, бегај там. Гледај! Опа, ух! За... Каква среќа има! За тронка. Трунка се вика, не тронка. Слушам, Филип. Да. Се вика трунка, не тронка. Абе ајде, па Ибрахимович и Кабани, исто се да им... Да не пцујам сега, мајде. Клик на екранот. Па те ти. Сега да бев таму, може да ма зема. Не беше фер, па Ибрахимович и Кабани до сега може 5-1 да го помам, не 2-1. Заради Ибрахимович и Кабани. Излезе ли од мене? Овие фрла тук. Мислам дека е фрлаут. Па што е, веќе промашеш, што е, патеш? А ти е таму шутна, не си нормал. Ај, извеси, уште една корна. 16-10. Ја овај пат се зајаб. Кавани, оправдај се. Три-еден. Во 90 минута Златан Ибрахимович даде гол. Имаш ли нешто да кажеш? Нема ништо да каже. Глуп голман. Добро, изведи си. Сега знае, имаме изјава од Филип. О, добро е ово, не го прими. Да го примиш уште еден, мислам, нека ќе се фрлиш од тараза.
Ne od terasa, nego od grada. Onako Dubaj. Pa ko ako otiđeš tamo? Ja se opuštam, guse to zato što ništa ne može film biti. Ovo je krajno tako. Ti je sami ti zima, to kada... Ja sam ništa... Ja go puštif ovaj... Go puštif. Go puštif, znači... Sedam na vamo na krevet i ne stanu, evo šut. Evo, ne držam, ništa ne držam. Ajde šut. Ne može, pre slape. To je krajna utakmicata! Što je bro ovo? Zašto Boateng? A on da, ima dve crveni i jedan žuti. A ne, dve žuti i jedna crvena. Dve crveni i jedna crvena. E, vaka svega. To bi što nas ovo video, se gledamo sljedno to ovo video. Ćao.